Најмалку 170 хектари под ориз помеѓу Уларци и Чешиново се сушат на пеколни температури. Земјоделците две недели безуспешно молат водостопанство да им пушти вода. Површините ги испрскавме за од плевели и сѐ уште немаме вода и прскањето не ни е успешно. И сега има површини што повторно пак се повторува со прскање, дупли трошкови. Доколку вода не добијат под итно, оризот е во опасност од исушување, особено поради прскањето против плевел. После 24 сата по третирањето со прскањето треба да се наполнат, а немаме ние вода. Овие површини се мои и се пред 10 дена се прскани, а нема ништо вода. Што значи дека плевелите ќе си напредуваат, а ние ќе мора па да прскаме повторно. Како на човек што му треба вода. И на ориз. А без вода не бива. Оризо е благословено вода да расне, а не на суво, како пипер. До овдешните земјоделци, ова не е прв пат водостопанство нив да ги остава на суво, и тоа во момент кога под нозете им гори. Истиот проблем го имавме во сеидбата. Истиот проблем. Вода, браната е пуна, тражиме вода, а ние вода, површините не може да ги наполниме со вода. Јас живеам само од оризот и како млад земјоделец и регистриран земјоделец, многу е тешко сега. Немаме ни откуп, немаме ништо сега моментално. Многу е тешко. Лани и оваа година е ептен тешко. Од друга страна, од водостопанство потенцираа дека состојбата ќе се среди за ден-два. Неопходни количини вода се испуштени од хидросистемот Злетовица и тие за кратко ќе биле во нивите.